без место за паркирање на автомобилите на улицата пред градите каде што живеам, бидејќи паркинзите се наменети за такси и комби возил, или плаќање на месечна такса од 8000 денари за добивање на постојано паркинг место. Од овие причини дел од станарите на зградите од булеварот Маршал Титов во Тетово, на потекот од кружниот тек кај градското пазариште до другиот кружен тек кај Шикела, денеска со благодарна сообраќајот го искажаа своите незадоволства од начинот на зонското паркирање што веќе два месеци спроведува на овој булевар од страна на локалната власт. Тие велат дека поради ова станарите, но и други лица ги паркираат автомобилите на тротоарот, со што се уништува и зелениот појас пред градите, но и се оневозможува слободниот пристап до влезовите, а со своите автомобили мора и по неколку пати да кружат за да ги паркираат во околните улички, со што уште повеќе се зголемува метежот во сообраќа. А не е проблем да, например, да ја плаќам месечно 5 евра, не 200 динара, 300, али 8000 месечно да плаќам за кола, и тоа е исто каден стан во собе да земеш по чирија. Пола од тие паркинг такси се диви комбиња, кои не блокираат, значи блокираат непречено праѓање на коловозната лента, ни блокираат пешачките зони, значи не може ни пешак да помине, ги блокираат велосипедската патека. Подршка на станарите им дадоа и дел од советниците во Советот на Општина Тетово. Правење на одредени паркинг места позади зградата. Тоа беше кажано од Горначиска, дали тоа ќе се реализира и кога, они имаа некој си одговор дека тоа ќе се реализира во 2016 година, али во секој случај нивните барања ќе бидат поддржани од наша страна. Да седна представници од МВР-а, значи Општина Тетово и ние советниците и член ова кучните совети заедно и да изнајдеме некое заедничко прифатливо решение за двете страни. И се надевам дека во блиска иднина ќе се седне и ќе се реши овој проблем. Станарите очекуваат дека додека се реализира изградбата на паркиралиштето зад зградите за нивни потреби, локалната власт ќе ги прифати нивните барања за преместување на такси и постојката од сегашното место и прифатлива месечна такса, за да можат да ги паркираат своите возила близко до местата на живење.